Првите 20 имиња на кандидати за градоначалници од редовите на СДСМ ќе бидат познати вечерва. Партиското раководство ќе објави кои кандидати ќе имаат партиската подршка по извршниот одбор закажан за 20 часот. Премиерот и председател на СДСМ Зоран Заев во пресрет на вечерашниот состанок не сакаше да открие дел од фаворитите. Вели одлуките ќе се носат на седницата и ќе бидат соопштени по тоа. Извршниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз на ниво на држава, значи на централата, носи одлуки и им препорачува на општинските организации за кој кандидат да се изјаснат при донесувањето на нивните одлуки. Конечни се општинските конференции на локално ниво, кои што ги сочинуваат делегатите и се највисок орган на општинските организации на Социјалдемократскиот сојуз на локално ниво. Но ние нашиот став вечерва ќе го изградиме заедно 20-тина градоначалници. Точно заради тоа што тука некаде се и поминати постапките, вечерва ќе ги разгледаме анализите, не можам однапред да кажам, иако неколку имиња веќе и се знаат, заради тоа што се недвојбени, се апсолутни фаворити, победници, околу нив е изградено единство. Социјалдемократите пред 10-тина дена го затворија процесот на самокандидирање, а според пристигнатите повеќе од 560 апликации, интересот за градоначалничката функција особено висок. Како меѓу актуелните градоначалници, така и меѓу актуелни и поранешни високи партиски функционери. Така за Центар, покрај актуелниот градоначалник Богдановиќ, во игра се и поранешниот пратеник и подпарол Емилијан Станковиќ, директорката на инфективна Милена Ставановиќ, но и председателот на општинската организација Горан Герасимовски. Во Карпош, актуелниот Стефан Богоев бара втор мандат, но на позицијата атакува и директорот на водовод Душко Весковски. За Прилеп, како најсериозни кандидати се Горан Сугаревски, која напушти директорската функција во Царина, и актуелниот градоначалник Илија Јовановски. Во Кумманово пак, досега кандидатура поднесува актуелниот градоначалник Максим Димитриевски и пратеникот Мартин Костовски. Во меѓувреме листите со своите фаворити за локалните наесен се подготвуваат и во ВМРО-ДПМН.